Лани за капитални проекти Штип инвестирал близу 3 милиони евра. Ова го покажува финансискиот извештај за последниот квартал од минатата година, според кој делот на капитални расходи е реализиран со над 180 милиони денари, што е близу 80 проценти од планираното. Во овие средства главно спаѓаат реконструкција и асфалтирање на повеќе улици во градот, реконструкција на тротоари, кофинансирање за ИПА проекти и слично. Најмногу улици, некаде околу 48 до 50 улици, а исто така од инфраструктура, канализации, исто така имаме партерни уредувања на плоштади, фонтаната на Макфест е овде кофинансирање од страна на општина Штип. Исто така можам да издвојам една од поголемите инвестиции е велосипедската и пешачката патека која што е направена до Караорман. Инаку, комплетното остварување на буџетот за третиот квартал за 2016 година изгледа вака. Вкупниот буџет на општина Штип за овој период е реализиран со приходи од 183 милиона 102 илјади или со 19 проценти од планираното. Основниот буџет е реализиран со 77 милиона 105 илјади или 16 проценти од планираното. Што се однесува до делот на расходниот дел на буџетот, реализацијата на расходите во вкупниот буџет е 170 милиона 872 илјади или 18 проценти од планираното. Она што паѓа во очи се приходите по основ на данок на имот кои општината ги реализирала со 104 проценти. По овој основ од граѓани и фирми лани општината собрала 73,5 милиони денари или околу 1,2 милиони евра.